Кавадарчани започна да ја користат градоначалниче средствата од банката која се кој ги најави за подобрување на канализационната и водоводната мрежа во градот. Сега се наоѓаме на една улица во Кавадарци на горниот дел. Што планираме овде? Така, јас морам да спомнам дека ова е втора фаза од делот на користење на средства од КФ Германска банка за обнова и развој преку Сојузна Република Германија и Министерството за транспорт и врски. Тук имаме инвестиција од 850 евра, од кои што 600 евра се заем на јавното предпријатие Комунале со добри услови и повластени тарифи и 250 евра имаме грант за користење по основ на иста фаза. Комплетна реконструкција на една од главните артерии на водоводот на општина Кавадарци за средна и висока зона од фи 400 од 1300 метри, заедно делумно со канализациона мрежа кај што има потреба да се смени и комплетно враќање на првобитна состојба и на улиците и на тротоарите со комплетно асфалтирање. Тоа е едната фаза и втора фаза имаме промена на цевка фи 250 од 900 метри која што ги напојува индустријскиот дел од градот како што е Тиквеш и селото Возраци заедно со отопилен стафени. Ова е еден крупен голем проект за општина Кавадарци. Тука пред 50 години е изградена ова водоводна мрежа со азбестно бетонски цевки, сега ќе имаме покомплетно водоснабдување и поздраво, така да е за поздравување. Исто така морам да спомнам дека врз основа на ова веќе сме во трета фаза на комплетирање на документацијата и проектите од 2,5 милиона евра чист грант добиен преку КФФ Германската банка за обнова и развој. Така да мене како градоначалник ми преостанува само да се благодарам на соработката и како успешна општина и јавно предпријатие да има возможност на нашите граѓани да имаат подобар систем и за водоснабдување и за канализациони мрежи. Како течат работите? We think the things are developing fine. Значи, ние сме овде сега на првата мониторинг мисија од страна на банката и како што знаете, работите започнаа пред 4 недели, веќе за 4 недели гледаме напредок. Исто задоволни сме што гледаме дека стандардите за безбедност се поштуваат, затоа ни исто така многу важна компонента и среќни сме многу што гледаме дека работите се одвиваат како што треба. Кавадарци како општина, како се однесува во делот на изведбата на објекти, не само на овие, на други? Until now there is nothing to blame about the cooperation with the... Соработката ние морам да кажам на одлично ниво, одлично соработуваме и со општината и со јавното предпријатие. Секој пат се тука да одговорат брзо на поставените прашања и задачи. Моментално ја подготвуваме фаза 2. Се надеваме дека исто така набрзо ќе почнеме со имплементација.